По сегашното не време, кога што запад и кавадра си околината, кога си наврнати около 40 литри на метра квадратен за време период от 30 минути, интензивен дожд и ветер, доста поплавени, претежно подрумски простори од семени, колективни и индивидуални домувања и доста наноси од чакал, земја и други шутови од приградските поројници. Некои посериозни оштетувања во градот и во околината нема. Меѓутоа, сите служби во Обшина Кавадарци, вклучувајќи ја територијалната противпожарна единица, моја община комуналец, што синоќа се излезе на терен и има околу 20 интервенции со испумпување на вода од куќи индивидуални и други потреби. И сите оние повеќе кои што ги добиваме на 13-300 кол центарот кој што го има Обшина Кавадарци и функционира 24 часа, се интервенира веднаш. Во моментот ситуацијата е стабилна, се работи на терен интензивно, целокупното јавно предпријатие е на терен, противпожарната единица и со скипови, со механизација се рачистуваат поголемите шутови и наноси од земја, меѓутоа и со рачна работа се прегаат наносите и на крај се перат градските и приградските улици, така да мислам дека во текот на денешниот ден и утрешниот градот ќе се нормализира. Има ли голема материјална штета еве конкретно за куќите што се поплавени? Така, Општина Кавадарци уште утре, прв работен ден, ќе формира комисија за проценка на материјална штета и сите оние кои што имаат пријавено и ќе пријават, ќе излезе во рок од 24 часа да констатираме за материјална штета. И нормално, со одлука на совет, мислам дека тие штети делумно ќе бидат и надоместени на граѓаните, затоа што се постанува збор за елементарна непогода, невреме, кое што никој не го посакува и евентуално не може никој да го спречи.